Ако до пред три децении и повеќе младите семејства живееја со помошта од родителите пензионери, сега работите се свртени наопаку. Сега нивните деца, ако се малку подобро ситуирани, им помагаат на родителите, бидејќи малите пензии не стигнуваат ни за прехранување, а камоли за нешто повеќе. Можеби најсликовита е изјавата на кочанчанецот Минов Мијалче, кој вели дека логично и нормално е телето да цица од кравата, а не кравата од телето. Но Ја да ги питам овие, каде се виделе кравата да цица од телето? Телето цица од кравата, а не обратно. Самата пословица кажува дека сме до која дирижа сме донесени. Ако не се синовите или ќерките, многумина не ќе можат да си купат дрва за огрев, чија цена отиде над 5000 денари за кубик. Тоа е приближно една половина од пензијата. Дојде време да не можам давачките према државата да си ги платам. И кога не можам, државата ќе ме подгоне, и јас морам, сакал не ќе, да бидам против државата. За дрва не знам како ќе биде, ако не се децата, не знаеме што ќе биде. А што се дужни децата? Уште подраматична е ситуацијата на пензионерите без брачен другар, бидејќи тие треба да преживеат со околу 200 евра месечно. А кога се двајца, приходот е удвоен, па можат да се надополнуваат. Бидејќи и за двајца и за еден станот мора да се загрева, струја, вода, телевизија, телефон мора да се плати.